Драматични процеси се случуваат во државата, кога дошло ред директори на комплексни јавни претпријатија да ја менуваат функцијата со работно место во приватна компанија. И уште подраматични потреси се очекуваат во наредниот период со оглед на некои навестувања и сигнали од типот на драстични поскапувања на струјата, бензините и севкупните други трошоци. Како тргнало, практично секој вработен во јавните претпријатија порано или подоцна ќе мора да си го постави прашањето за сопствената егзистенција. Ако во КП Водовод последните месечни сметки за струја се движеле околу 2 милиони денари или 33.000 евра, очекуваните нови износи сигурно нема да бидат помали од 7 милиони денари или 115.000 евра, што е речиси три и пол пати повеќе. И сега, за да бидат приходите и расходите на нула, логично би било цената на водата и на сите други елементи што влегуваат во месечната сметка кон граѓаните да се зголемат за 3,5 пати. Тоа значи, ако едно семејство сега плаќа по околу 1000 денари месечно, со евентуално новите цени да плаќа 3500 денари. Едно е јасно, ниту Водовод може да донесе такви цени, ниту граѓаните може да ги плаќаат. Во таква безизлезна ситуација можни се повеќе сценарија кои никако не се во прилог на вработените и на граѓаните. На пример, можно е енормно задолжување на претпријатието, пошто банките и приватните институции ќе ги преземат уздите во свои раце, а тоа значи кратење на се и сешто, на бројот на вработени, на висината на плати и на други потребни и непотребни трошоци. Понатаму, можно е цепкање на дејностите во претпријатието со цел формирање на помали претпријатија според дејности кои сами би се бореле на пазарот на услугите. Како и да се погледне на работите, следува бурен и неизвесен период во кој буквално ќе се води борба за гол живот и за основна егзистенција, се додека многу нешта на локално и државно ниво не дојдат на свое место.